Той скрининг Кайнас е планиран за 28 и 29 май, значи. Во тие два дена ќе се спроведе скринингот, ќе се врши и во пунктот на Центарот за јавно здраве, меѓутоа ќе формираме екипи кои ќе работат на терен, значи земање на брисови по градинките, во просториите на градинките, ќе биде организирано така да сите кои се тестираат да доаѓаат со маски, ќе бидат распоредени на 10 минути, така да не се среќаваат, да немаат меѓу себе контакт, така да ќе имаме една слика за бројот на евентуално асимптоматски случаи позитивни на коронавирус. Ќе може да се донесе некој заклучок за понатамошните мерки.